Сега одеднаш сакате низ цела Македонија да воведете стотици и стотици нови функционери со кабинети, автомобили, привилегии и бенефиции. Тоа е скандалозно и тоа е срам. И не само тоа не ви е доволно, туку воведувате и амандман, предлагате амандман со кој што и локалните предпријатија на локално ниво, сите во Македонија ќе добијат заменици директори. Тоа е аздисување, тоа е забегување на власт, тоа е 10 пати поголем скандал од она што сакавте да го протуркате со бенефиции за пратениците, кој што власта го туркаше, а го повлековте затоа што имаше оправдана реакција на јавноста. Стотици и стотици нови функционери, нови директори сакате да им ставите на товар и на грб на граѓаните на Република Македонија. Господине Заев, имате влада со речиси 30 на министри. Имате повеќе од 50 советници. Имате сега стотици и стотици нови заменици министри, специјални советници, национални координатори, алиментирање на партиски политички потреби. Трошите огромни средства досега како влада на граѓаните на Република Македонија. Им потрошивте досега повеќе од 5 милиарди евра. Од 1 јуни 2017 како избрана оваа влада до денес потрошени се повеќе од 5 милиарди евра. Една шајка не е закована, една бандера не е направена. Ништо не е направено. Господине Заев, дали во вашиот план за живот, дали во вашата програма на народот и граѓаните им рековте дека ќе им воведете тука, каде пишува дека ќе им воведете стотици и стотици нови функционери, заменици директори, за да се пребивате со вашите коалициони партнери? Никаде. Донесовме програма согласно реформите во јавната администрација, јасно е нотирано во таа програма кои институции имаме намера да ги укинеме, кои институции имаме намера да ги фузираме, се со конечна цел да ги намалиме или рационализираме трошоците за административно работење при сервисирањето на јавните услуги према граѓаните. Меѓу другото, овде се подготвува и закон за висока раководна служба, која што истовремено треба да даде придонес во координација со Европската комисија, за да може да се зајакне професионализмот и политичката одговорност на политичките позиции кои што се поставуваат од страна на извршната власт. Она која што треба да го знаете. Во институциите, каде што има заменици директори, секогаш се поставувале и од претходната власт, и од таа претходна власт и слично. Таму каде што успешно и квалитетно се завршуваат работите, тие се дуплираат во делот на ефикасноста и ефективноста при испорачувањето на услугите на самите граѓани. Посебно тоа е изразено каде што има соработка меѓу директор и заменик директор. И единствено нашата намера е таа. При пременување од помошник директор на заменик директор даваме дополнителна можност на тие заменици директори во вистинска смисла да го заменуваат директорот за се. Во оние институции, јавни предпријатија, каде што досега нема заменици директори, има по 1 или по 3, некаде и 5 помошници директори.